Еве денеска, еве не дајте не нас, дајте не нас. Денеска полна куќа гости. Навистина не радува да, кога вакви успеси имаме секојдневно, не само што инспирираме многу луѓе, верувате дека и лично се инспирирам и навистина тоа ни е на крајот денот поентата на оваа емисија, да мотивираме, да слушаме убави приказни, инспиративни, понекогаш и тажни, меѓутоа реални, од сето тоа се разбира да излечеме на убава поука. Да. Време да го представим последниот гостен за денеска, Давид Димовски, доаѓа од бендот Project Orpheus. Каде го пречекаме, интереси? На улица Македонија, ама прво морам да му се извинам, бидејќи нели недостапни бевме на телефон дека се спремавме, човекот си отиде па се врати вистински професионалец, живее на релација Скопје Берлин, меѓутоа да не откриваме, тој самиот ќе ви открие за прв пат е в Урбан Тактино. Да, за прв пат, јас прв пат го запознавам. Давид, добре ни дојде. Прекрасно воспитано момче, да го пречекаме. Како се добро, најдобро. Одлично се, добре ни дојде. Тука помине да се седнеш. Еј, благодари ме ни значи. Меѓу Берлин и Скопје, јас би живеел Берлин, например. А ти? Јас би бил граѓанин на светот, за разлика од многу пермутации во животот што ми се случиле до сега и многу различни ставови сум имал за околу тоа каде се осеќам дека припаѓам. И како мал живеев на повеќе дестинации по различни цепки и интервали временски и се осеќав како да секаде сум странец за да после тоа стигнам да наполнам некои 14 на 15 години и да ми текне дека всушност сакам да се осеќам секаде како дома. Браво. Така да ми требаше време да во соџвакам целото и залак и да сватам дека апсолутно сегде би живеел бидејќи дома е емоција, не е практично место или куќа за живеење, не е локација. Дома е чувство. Епа, добре дојде дома во Урбан Тактино. Фала, така и се осеќам. Да, може, може, така да. А што ти недостасува во Скопје кога си во Берлин? Или па такво нешто и не постои? Имав доволно прилики во животот да се осеќам убаво сам со себе, така да без разлика каде се наоѓам, можам да си направам да си проаѓам стварно како што сакам. Си ги носам со себе книгите што ги читам, си ги носам со себе дури игриците за PlayStation што ги играм, гитарата си ја носам, сите можни играчки и нешта што ми требаат, мислам дека можам да си ги понесам било каде, не е многу тешко. Денеска два куфери во авион се доволни за се да пренесеш што ти треба вистински есенцијалните работи. Сега може гратис да ти иде. Да, точно така и тоа се случува. Чекај, во приват ништо не ми недостасува, доволен сум си само на себе. А сармите, а тавче гравче? Никогаш не бев голем фан. Уживам во македонска кујна, меѓутоа некако дури и со некои диети заради вежбање и фитнес начин на живот во последниве 4-5 години, сегде имам ограничени ствари што смеам да ги јадам, не смеам многу да јадам лебови и такви нешта, овде се базира и исхраната на тоа, не е голем проблем. Гледам повеќе да јадам што знам. Се трудам да сум вегетаријанец, меѓутоа не ми успева. Мислам, баш би сакал да можам тоа да го правам, али веројатно полека во животот и би стигнал до таа некоја точка, да, каде што конзумирам тоа што вистински сакам. Да, слушна Тино, секогаш ни е драго со Тино, кога имаме гости, убаво зборуваше, убаво кажа кога си сам со себе доволен. Јас и Тино постојано дискутираме вака приватно за тоа колку луѓето денеска умеат и знаат да се сами. Тоа не секој го може. И сакав да му дадам така дознаење на Тино, да те слушам внимателно. Треба да научам да бидам сам. Да. Мислам тоа е целта. Денешното време со сите овие медиуми и не сме многу воспитани да проаѓаме време сами со себе во вистинска смисла на зборот, на реченицата. И мислам дека во нашата држава чинам дека главни медиуми се интернетот и телевизискиот медиум денес. И се повеќе и повеќе гледам огромна доза на врева, на информации кои што се распространети во овие медиуми и кои што се нафрлени така без вистинско значење суштинско да имаат. Така да во тој дух би се обратил до сите луѓе што не се со нас овој пат во студио, сите што не гледате, се надевам дека ќе пружиме интересен половина час каде што ќе излеземе од тој шаблон на врева по медиуми и ќе кажеме нешто што вистински сите не интересира пред се како човечки битија, понатаму и како креативци, како артисти. Јас лично сум музичар, така да за тоа можам да зборувам. За футбол не знам многу работи. Слушај, и не треба. Што против футболот? Те бива и за водител. Те бива и за водител, да. Ево, да може да ти го кажа. Оу, фала. Никогаш не сум... Фала, запатен сум, не се шегува. Не сум имал такви некои
Може да ни бидеш добри со Берлин, да се договориме. Да. Со мобилен да ни се вклучиш, да видиме што прават луѓето на улица во Берлин, како изгледа сето тоа. Абсолютно, абсолютно. Само да не се депримираме никога, знаеш. Јас сум, не дека, во последниве неколку месеци циркулирам на таа релација Берлин-Скопје и отидов пред се, чисто поради тоа што се бавам со музика и сакав да видам што ќе се случи таму со мојата музика. Инаку, за тие што не се дотек, работам последниве година, година и пол на апсолутно нов проект, за кој што немам ништо ни предјавено се уште. Долги години функционирав со мојот предходен проект, мислам, се уште е до негде функционален, меѓутоа во Project Orpheus свирав едни добри 3-4 години пред ова. И би сакал, ова беше воедно и која ме викнавте во емисијава, си го земам како идеална прилика да објавам од некаква стагнација на тој проект. Не е ништо завршено, меѓутоа го ставам онака на холд полека, заради тоа што интензивно работам последните година дена на нешто ново, за кое што многу малку, за жал, сега смеам да објавам, дури и прв пат сум во ситуација во животот, кај што не смеам ни членовите од групацијата да ги одбелоденам се уште. Меѓутоа, ќе се случи во следниве, се надевам, 2 месеци и се тоа ептен на голема врата ќе биде јавно и ќе биде објавено на јавноста, така да следете ме, јас ќе ве следам вас кога можам и да бидеме од тек едни со други. На крај крајава, преубава сцена имаме, треба цело време да се држиме, барем во земја, мислам дека доволно има убави луѓе што се бават со слични работи и гревата е кога не би си помагале едни на други. Фала уште една што ми имате као гостин и многу сте ми пријатни. Да. Фала ти се гледам. Не одјаве ми се тоа, имам уште време. Не, не би сакал да се одјавам, тек почувам. Нека не звучи ова како никаква одјава. Не, кога гостите веќе ќе почнам вака директно да се обраќа, знаеме дека сме успеале во целта, дека се комотни до максимум. Па искрено, јас се осеќам преубаво, се осеќам како вистински да имам платформа кај што можам да кажам тоа што ми е актуелно и на тоа што работам во животот, бидејќи на крај крајот единствен начин за јавно објавување сте вие, освен интернетот. Мегутоа, мислам дека тоа оди на интернет, така да... Да, така да, како едно, да, како едни ве доживам. Што научи од музиката до сега со Project Orpheus, со ова новото за кое што се уште не може ни да откриваме? Кои лекции, кои искуства поминаа до сега? Добар ли е чајот од Сквер 21? Чајот е одличен. Чајот што е, да, само ме интересира. Чајот е пепермент чај, аха, без шекер, пошто ради тие здрави одредени диети не конзумирам шекер воопшто веќе. Али се навикнуваш на вакви вкусови и на вакви некои манири, наместо кафе, пијање, чај, и после некој време стануваат дури логични. Треба доста време, бидејќи ние како македонци сме до негде со кафето многу тесно приврзани. Меѓутоа не го пијам веќе 5 години, чисто заради тоа што некаква завис ми правеше и некој да ми зависи едно расположение на денот од шолја кафе или што и да е. Така да, чајов е супер, а во однос на другото прашање, научив за себе многу од музиката, пошто сватив со било кој проект што сум свирал до сега или што сум креирал општо, дури веројатно пред се категоризирам како креативна личност повеќе отколку што би рекол дека сум буквално музичар. Бидејќи многу време поминувам и пишувајќи текстови, чисто стварам работи. И моментот кога се оттргнав таа дефиниција музичар од себе како примарна дефиниција, ме ослободи и почнав да работам на повеќе фронтови и почнав да созревам како креативец на многу повеќе полиња. Тоа што ме научи музиката конкретно како најбитно духовно примо предавање на енергии, општо како вентил духовен во животот, ако нешто мора да окарактеризирам како религија, нешто најблиску до тоа што ми е потребно околу сферата на духовноста ми е дефинитивно музиката, пошто таа ми го пружа и ми го зима тоа што треба да го давам и земам. Тоа што ме научи музиката е дека кога сум во ситуација да не можам да си објаснам нешто себе си околу себе, значи кога не можам некој аспект од себе да си го кажам, да си го преточам во зборови, нема како да излези, морам да го отсвирам или морам да го отпеам или морам да го некако да го импровизирам во рамките на музиката. Така да си кажувам приказни од себе за себе преку музика кој што не би можел да ги оформам, да ги
доведам да ги дочарам преку јазик. Така да, секојаш е рефлексија на мојата некаква етапа од неколку години, тоа што ми се случува во животот, и нонстоп се менува, што е добро, што значи дека јас еволуирам како карактер. И ова, апропо новиот проект, истото е рефлексија на моите предходни 2-3 години, нешто што се крчкало во мене, што требало да излезе. Интересен стил имаш, морам да забележам. Постојано менуваш бојата на коса. А, фала. И како реагираат луѓе во Скопје кои ќе те видат на улица, ме интересира. Специфичен си, запаѓаш во очи, па ме интересира или не се бавиш баш? Па, искрено ви кажам, сметам дека мода во смисол на стил на облекување е да го носиш она што те прави среќен и она што може би и ти стои малку. Така да не се ограничувам околу мода во смисол на тоа дека некогаш веројатно се објавува дека, не знам, пример, жолтата боја ќе биде модерна месецов или оваа сезона. Гледам тие информации да не ги земам предвид многу. И го носам тоа што ме прави среќен, го носам тоа што во кое што се осеќам комфорно. Некогаш знам да облечам уанзи, не знам како се вика уанзи на македонски, скафандер, комбинезон од едноделен, што е во форма на некоја животно, и така одам да вежбам од теретана или било каде и се шедам така по улица. И вистински сум среќен додека го правам тоа, слушам некоја музика што е адекватна на тоа како изгледа целата сцена и така, едноставно имам, се забавувам со тоа што го носам. Зарем не треба се да биде една таква забава во живот, пошто на крај крајава ограничени ни се на сите деновите. Нека мога да звучи многу црно-бело. Не, ако ние сакаме вака. Светлата страна на тоа, да, кој ќе прифатиш дека реално си ограничен во тоа колку време и простор имаш овде да направиш нешто и да се изразиш на планета, те ослободува таа помисла и едноставно почнеш да што знам, да уживаш со себе. Што нуди Берлин за младите? Берлин за младите нуди... Берлин е многу милионски град, нуди секаква индустрија, нуди огромна конкуренција во било која сфера на работа, меѓутоа, таа конкуренција знае да биде многу продуктивна за еден артист или било каков работник во животот, знае многу да те научи и знае да ти отвори многу нови правци на размислување. Бидејќи што повеќе луѓе се бават со една иста ствар, тоа повеќе има онаква конструктивна конкуренција, би ја нарекол, и надметање на креативен план, што едноставно може само да те возвиши и не може никако да ништо друго да ти направи, впрочем. Така да нуди една развиена индустрија, нуди едно супер отскочна даска за во светот да можеш да работиш по-глобално и нуди нови перцепцијски врати. Спомена дека со текот на годините, нели, нормално и природно е процесот на созревање, созреваш и ти. Созреви твојата музика, кога ќе те слушнеме 2015-та и сега, се осеќа, тоа се чувствува. И колку се измени во тој поглед? Еве, драго ми кога слушам дека имаш веќе здрави навики. Кога се запознавме, тогаш беше на самиот почеток, тогаш имаше 2-3 недели. Точно така, да. Препоставам... Како човек, како личност, веројатно природата, таа есенцијата во себе исконски што ни е дадена од која ќе бидеме донесени на светот, веројатно не може да ја смениме од корен. Тоа што научив околу себе барем, е дека можеш и такако да го фатиш кормилото и да го свртиш во другата насока. Јас сум, па да, јас сум малку, може би, екстремист во некои ствари, дури во секои ствари, што и да зачнам некако до крај го терам и треба да си навистина една добитна комбинација од тврдоглав, упорен и наивен за да го правиш тоа така, кој што сите тие три епитети веројатно ги имам. Меѓутоа тоа колку што може да биде некогаш негативно, знае да биде и позитивно, само треба да научиш како да го управуваш во животот. Нормално имав пубертетски денови кои што не знаев како да си ја зауздам својата природа. Беше бунтовен, ме интересира во тие тинејџерски динами? Бев, бидејќи наметнато ми беше од страна на тоа со кое што се хранев како информации мултимедијални, ми беше наметнат концептот на тоа дека тоа што е кул е да се биде рок-н-рол, да се биде оној ликот што е потпрен на дзид во некој клуб и пуши цигара, карикирам. Меѓутоа, после тоа, ми се отвори еден нов видик,
дека сето тоа можам да го ставам во продуктивна дејност и дека можам и како да се ги пренасочам своите нездрави навики во здрави навики и дека кога претеруваш со здрави навики или со креатива или со било што што е конструктивно, реално и немаш многу да сгрешиш во животот. Најстрашно од физичко вежбање што може да се случи е да истегнеш мускул или најстрашно од премногу работење или премногу творење што може да се случи е да снемаш инспирација една недела или тоа може да биде било како период на време, меѓутоа не може да те покоси вистински, не може да те да биде она страшна закана по тебе. Така да имав периоди кога се осознавам себе си со повеќе ствари и начини на живот. Меѓутоа последниве 5 години сум на вистина на окей на таа траса што сакам да ја одам и на вистина сум продуктивен и стварам и работам на секој план во себе. Сега слушам за целиот онај багаж кој што до сега го имаш. Викам добро, колку години има Давид? 25. Знаеш како звучи? Само 25. Знаеш како звучи? Како да се на 45 и 20 години искуство бекграунд. Значи, во овие малку години до сега и тоа како си искусил? Да. Ви благодарам, го земам ова како апсолутно како комплимент. И е комплимент. Па, се трудам да живам во квалитет. Во едно интервју на Шарл Бодлер, што му го правиле, кој имал отприлика 30 години, му поставиле прашање, му рекле, луѓето живеат во 3 минути во квалитет по една. Меѓутоа, тој му одговорил што ако ја живеам во една по 3. Значи, веројатно, животот не е толку праволинијски да се мери во квантитативно време како мерна единица, туку веројатно е колку ќе исцрпиш од моментите што ти се пружени и што ќе однесеш со себе и што ќе успееш да впиеш од нив. Не сум нешто многу, не се осеќам многу старо, се осеќам како на почетокот на животот. Меѓутоа, гледам да не правам аматерски грешки кои што сум ги правил, пример, последниве 25 години. Кој патам, утре ќе се смени таа цифра, пошто инцидентно, нема случајности, меѓутоа инцидентно, утре ми е роден ден и полнам 26 години. Браво! Така да уште денес важи овој голос. Браво! Да, може би е таа зрелост 26 годишна, што резонира не се да се разбираме, значи... Фала. Не, допрва е со ништата треба да ги исполнуваш и стваруваш. Фала, имам убави примери на луѓе што никогаш не остареле. Погледнете го Гордон Самнер, Стинг за масата луѓе кои што не го знаат со по неговото крстено име. А има луѓе што едноставно духот го некако го гајат и го одржуваат млад, а телото после тоа си следи. Така да веројатно старост е само начин на размислување, ништо повеќе. Сигурно. Ништо по. Барем во денешно време. А што зборувате, тоа важи за тебе и колку? Знаев дека ќе те праша кога тогаш. Ова е една долга приказна, за секоја од нив имам по навистина долги приказни. Имаш 2 минути да ги раскажеш бидејќи завршувам. Ќе ви ја дадам, дали имаме се уште севкупно уште 2 минути да. Овде? Во тој случај ќе скратам се татуважите, генерално сите се еден дневник за случаи ниско што сум прошол и убав подсетник кој што секогаш не можам да заборавам. Бидејќи губам ствари и предмети, ова барем не можеш да го изгубиш. Така да, да, асоцијации на многу етапи во животот. Тоа што сакав да ви го кажам, драга Македонија, е дека работам на, ако може да се обратам на гледачите. Абсолютно, да, камера повели, да. Драга Македонија, работам на нов проект кој што ќе се обелодени во следниве 2 месеци од прилика. Многу би сакал да бидете дел од него и да го проследите. Апсолутно јавно ќе гледам да се погрижам да биде достапен во секаков формат за било кој од вас, да може да го видите, да го чуете што ќе излезе и ќе се обелодени се за отприлика 2 месеци, ќе ви кажам и со кои членови работам, ќе ви кажам и на каков материјал работам, се работи нормално за музички проект, нов бенд, нова приказна, нов албум, ново видео и така натаму. Очекувајте ме. И апсолутно би сакал уште еднаш да пројдам во студио доколку има термин за отприлика некој месец и да новиот мој продукт го испромовираме овде заедно. Ќе најдеме и веќе видиш дека премиерно тука ќе го направиме тоа. Прекрасно. Ќе ве држам за збор, фала ви многу. Се пројдов преубаво и што знам, живеете во рестото од емисијава. Јас ќе почнам да гледам, не бев во тек со концептот на шоу до сега. Меѓутоа луѓето се прекрасни, фала ти многу, спасија Тино. И се гледаме некоја наредна прилика. Чека, имаш уште малку работа. Имам уште време. Ќе објавиш емисијата денес. А да, во улога на бодите во размисли како ќе одјавиш. Мене ми тргне. Во улогата одјави емисијата за денес. Повеќе. Ајде, да. Повторно таа камера. Таму сме. Да. Камера број 3. Благодарам многу.
за целата работа денеска. Драга публико, не заборавајте што е вистински важно во животот. Не се нервирајте кога 2 минути на семафор ќе почекате и кога другите луѓе од колите викаат, тоа на вистина ќе пройде и најдете си го центарот и најдете што вистински ве прави среќни. Ова друго се проаѓа. Останете такви. Намасте. Браво. Може. Може на јога. Е, пофала ми тргна како водител сега. Да. Уште идем. Уште одеме. До видување. Чао, чао, чао.